Вчера смртта за само еден час зеде 14-ина од нас. 14 човечки животи. 14 прекинати приказни во мрачното попладне на 13 февруари 2019 година. Тие патуваа за во своите домови. Се враќаа во нашиот Гостивар. Но не било пишано тоа да биде уште еден ден од нивниот живот. Умирачките никогаш не биле лесни, како што не е и денес, кога нивната тежина едвај ми дозволува да ги артикулирам зборовите. Но сепак, тоа е Божјата волја и со трпение треба да се покориме на сето она што Бог го напиша. И покрај тоа што болката на овие 14 семејства, кои се и мое семејство, семејство на цел наш град, наш Гостивар, денес е толку големо што ова е едно од најстрашните искушенија на нашиот град. Како лекар по професија, во мојата работа околу 20 години сум видел многу болка. Но никогаш и ништо не може да се спореди со оваа трагедија која е седната со вкрстени нозе во нашиот град. Никој не знае кои биле нивните последни мисли, но никој од нив не знаел дека ќе го загуби животот во еден ден како вчерашниот, кога се враќале во својот дом. Болката им останува на тие кои преживеа ја. Болката останува наша. Многу е тешко да ја контролираме нашата болка, особено мајките, децата, татковците, сестрите, браќата и оние кои се директно погодени од несреќата. Тешко ми е да го држам овој говор денес, знаејќи дека моите луѓе го загубија животот.